Турција се закани дека ќе се повлече од договорот за реадмисија на мигранти со Грција, односно за враќање на нелегалните преминувачи на границата на турска територија. Реакцијата доаѓа откако грчкиот Врховен суд одлучи да не ги екстрадира турските војници во својата матична земја, кои пребегаа за време на обидот за државен удар. O nedenle bu karar hukuki bir karar değil. Bu karar siyasi bir karar. Ова не е правна одлука, туку политичка. Грција заштитува и е домаќин на заговорници во пуч. Тие заштитуваа терористи и во минатото, на пример од Курдската работничка партија и Револуционерната народна ослободителна партија. Всушност, познато е дека вторите имаат тренинг кампови во Грција. Дел од овие кампови беа затворени како резултат на нашите напори, но оваа одлука е апсолутно неприфатлива. Испративме соопштение на оваа тема и побаравме на осумте војници повторно да им се суди. Ова ќе влијае на нашите односи и разгледуваме што можеме да направиме. Имаме потпишан договор за мигрантите и за реадмисија со Грција, па ги разгледуваме опциите, вклучително и откажување на договорот за реадмисија. Не можеме позитивно да гледаме на држава која ги заштитува терористите и пучистите. Турските власти побегнатите припадници на армијата ги обвинуваа за учество во државниот удар и ги нарекоа предавници. Тие со хеликоптер пребегаа во Грција, велејќи дека стравуваат за нивните животи, иако тврдат дека не учествувале во обидот за пуч. Највисоката судска инстанца во Грција смета дека офицерите нема да добијат фер судење во Турција. Договорот за реадмисија на мигрантите е дел од напорите на Европската Унија да го намали бегалскиот бран кон западните земји и евентуалното негово повлекување, освен нарушување на односите меѓу Турција и Грција, може да ја зголеми тензијата и меѓу Анкара и Брисел.